В рамките на емисијата Радио што се гледа, наш денешен гостин е кандидатот за градоначелник од ВМРО-ДПМНЕ од Крушево, Билјана Проеска. Добар ден, добре ни дојдовте во емисијата. Добар ден, благодарам на поканата. Драго ми е што сум кај вас, бидејќи вие како медиум сте нели многу значени и битни во секоја сфера нели на животот и на општеството. Вие доаѓате од образованието и прво што би сакала да ве прашам е како гледате на образовниот процес, како гледате на целата оваа ситуација, учениците да започнат да одат на училиште, колку е безбедно тоа да се оди бидејќи имаше и за и против. Вашиот став како наставник, професор по македонски јазик, верувам дека имате свој став и своје мислење за тоа како се одвиваат сите овие наставни процеси кои што ги промовираше власта. Дали сметате дека учениците треба да присуствуваат со физичко присуство во училиштата? Точно. Од аспект на професор и од аспект на родител ке зборувам, моето мислење е да, дека местото на учениците им е во училишните клупи. Тука имаме две тежински нешта, образованието и тежината на тој образовен процес за секој ученик, кој што нормално влијае врз неговиот развој, и здравјето. Мислам дека во оние училишта каде што има безбедни услови за работа, каде што има достап до вода, до хигиена, и не е толку страшно. И добро е учениците да бидат во училишните клупи, бидејќи предходната година ја поминавме, знаете, онлайн, и не беше баш успешна година според мене и влијаеше на уназадување на учениците и од образовен и од социјален аспект. Сепак има деца кои се во одредени нели преломни периоди кои што ќе им остават траги понатаму. А имаме ситуација каде што имаме училишта како што се селските средини. Еве на пример во нашата општина во Крушево имаме селски средини како што се училиштата во Алданци, во Норово, училиштата во Јакреново, во Саждево, училишта ученици доаѓаат нели од различни средини или во едно училиште се фузираат. Проблеме. Проблеме затоа што нема канализација, проблеме затоа што нема вода. Тоа е проблем. Тие носат од дома вода за пиење во шишиња. Но каде ќе ги обавуваат физиолошките потреби? Како ќе мијат раце? Како ќе одржуваат хигиената е прашањето? Така. Основното не можат да го имаат. Тука е проблем. Но, има нешто тука што е малце интересно. И пред короната ги има истите услови. За жал. И сега моето прашање е следно, што беше она клучно за да ја донесете ова одлука за да се кандидирате за градоначалник на Општина Крушево? Мојата кандидатура, интересно, првенствено... Интересно што сте и жена, така. Тоа што се занимавате еве како наставник, тоа ви е по вокација, наставник по македонски јазик, така. Потоа... Еве и политички активности треба да се обавуваат, домашни активности, семејството и така натаму. Навистина тешка е една трка за жена. Тешко е, да. Тешко е, но сепак е предизвикувачки кога имате желба да ги подобрите условите каде што живеете. Јас работам во гимназијата и повеќе сум обкружена со помладите, посебно со оние ученици кои што се наоѓаат во период 17-18 години кога треба и да одлучуваат за својот живот и да носат некои животни одлуки. Така да контактите, моето 20 годишно работење во образование, контактите со младите покажале дека учениците, кога доаѓаат во период да размислуваат што понатаму за себе, никогаш и никогаш не го ставаат во размислување собствениот град како опција за да го продолжат својот живот тука. Некако секогаш гледаат да заминат. И таа одбивност кон собствениот град ми дала мотивација да јас првенствено тргнувајќи од условите за младите, од желбата да се подобрат тие услови за младите, да им се овозможи останок во родното место, да се кандидирам за градоначалник на Крушево. Во досегашниот период имаме постојано занемарување, отфрлање на младиот човек, недобри услови понудени за да младите луѓе имаат повторно опција А и опција Б надвор од Крушево.
Тоа е она што ме мотивира и што ќе ми биде мотивација во целата оваа трка за и која ќе се седне на тоа столче, прво се почни од подобрување на условите за младите. Да си ги задржиме младите, да им овозможиме услови за отварање на собствен бизнис, да им се даде поддршка за различни, нели, креативни, спортски и било какви нивни групации кои ќе им овозможат да тие ете се пронајдат себе си и кажат дека во Крушево сепак е добро за живеење. Тогу ми следното прашање ми е како е да се живее во Крушево, дали е добро место за живеење? Како е гледате вие општината Крушево? Крушево како град е прекрасно место за живеење, впрочем е бајка и не е случајно во време на туристичка сезона е посетувано од многу туристи широм Балканот и светот. Во последно време со параглайдингот, значи светски туристи имаме. И никој не кажал дека нешто му недостасува. Освен ние кои живееме во градот, можеме да видиме дека недостасува нешто. А тоа нешто е основни средства за екзистенција. Тоа нешто е вработување. Имаме се убаво. Природни ресурси имаме многу кои можат да се искористат. Значи, градот изобилува со мир, со тишина, со убавина. Човек може да се изнаживее во Крушево. Но, знаете, во ова време, во ова време современо, во време на трка, секој за нешто подобро проблем се парите. За да може луѓето да живеат удобно во нашето место, потребно е финансии. А за финансии потребни се вработувања. Она што основно треба да направиме е да обезбедиме инвестиции за отварање на нови работни места. Кога би имале нови работни места, и скоро секој семејство во Крушево живее во 200 квадрати куќа. Четворица во 200 квадрати, која ќе направиме споредба во Скопје, во 50 квадрати станови, па никој не би си заминал. На тој начин ќе бидеме на некој сунѓер за младиот човек. Може би за други брачни парови, не само нашите. Кога би имале услови за луѓето да живеат мирен и спокоен живот, да не се мислат како ќе ги платат сметките, да не се во ситуација да треба да ја чекаат пензијата од бабите и дедовците. Или да не дозволиме на некој начин постојаното од иселување, постојаното заминување на младите кадри. Имаме многу добри мозоци кои што ни се оцелуваат, не сакаме да дозволиме и не смееме да дозволиме како општина нашите мајки, татковци, баби и дедовци да бидат онлайн родители, онлайн баби и дедовци. Мора тоа да се спречи, зема голем замов. Времето го поминуваме гледајќи ги внучињата како слават, родендени како слават, крштевки како слава се слави заедно сите уклучени. Болно е тоа. Мора тоа да го заприме. Тоа е нешто што ме мотивира, бидејќи јас како родител сакам тука да ми се децата. Како јас што сакам за моите деца, посакувам на секој родител децата да му бидат тука. Зборувате за условите, зборувате за инвестиции. Кога зборувате за тоа, на што мислите, со оглед на тоа што доколку би дошле некакви фабрики во Крушево, тогаш би се изгубила на квалитетна компонента која што има Крушево, еколошко, чисто место, средина, прекрасна за живење, како што ја и опишавте претходно. Так. Па ми е прашањето, кој сектор би бил приоритет за сето ова да се оствари? Што вам би било приоритет за да направите, за да може сето ова да се реализира? Така, во делот на оно што зборуваме инвестиции, нормално не асоцира на фабрики прво, ние имаме индустријска зона опалење која што се наоѓа во подножјето на Крушево, некаде кај стопанство, познатото стопанство пред Алданци, значи тој дел. Тука ќе треба да се досреди инфраструктурално таа индустријска зона и да се понуди на инвеститори, значи не е горе во градот. И не се инвестиции во делот само на фабрики, отварање на нови работни места. Значи, Крушево е познато туристичко место и треба да биде препознатливо во сите 4 сезони. Ние имаме добри услови, не само во зимскиот период. Еве и летниот е добро застапен, но ќе понудиме
можности за отварање на различни манифестации, спортски активности, се оно што може да биде привлечено и за есенски и за пролетен период. На тој начин Крушево 4 сезони ќе може да биде активно и ќе можат најголем број од граѓаните живеат токму од туризам. Значи сите оние сместувачки капацитети да бидат на услуга токму цела година. Тогаш мислам дека многу ќе им биде полесно и на оние кои вложиле во туризмот. Хотели, вили, приватни сместувања и на тој начин ќе се отвори некако градот повеќе. На тој со 4 сезони Крушево економски бенефит ќе имаат сите нели во градот, почнувајќи од кафаните, кафичите, дуќаните, сето тоа движење ќе ја подобри економската состојба на крушевчани и нормално ќе има потреба и од повеќе луѓе да бидат ангажирани во различни проекти, општо корисна работа на општината, ќе се отвараат можеби и други можности каде ќе бидат вклучени младите со свои нели креативни дејности. Сигурно за програмата некогаш ќе разговараме во некоја друга прилика, но мене ме интересира што за вас е успешен градоначалник или што за вас е добар градоначалник, како треба да изгледа тој човек, односно како треба да се почитува таа институција градоначалник. Што е за вас успешен градоначалник, градоначалничка? Градоначалник е сложена институција, самата по себе укажува на тоа, бидејќи треба да биде спој на човек кој што ќе може прво да ја надмине својата суета, после да ја надмине партијата од каде што доаѓа, бидејќи сите се кандидираат повеќето, да речам, преку политички партии. Но кога добиваат функција градоначалник, тие се веќе за целата општина. Човек кој што треба да ја представува општината. За да бидеш успешен градоначалник, треба да се надминат партиските насоки, да се надминат сите оние работи кои укажуваат дека некој работи во интерес само на една партија, ако представува градот. Тоа значи да се гледаат интересите на сите граѓани, независно од која политичка партија се, вера, пол, националност. Значи тоа воопшто не треба да биде интерес на некој градоначалник. Негов интерес треба да бидат граѓаните, нивното обезбедување на работни места, подобрување на условите во кои што живеат, почнувајќи од вода и канализација, нешто што во 21 век е навистина срамота да се зборува. Замислете да застане градоначалник во предизборна кампања и да каже: ние ќе ви донесиме вода, ние ќе ви донесиме канализација. 2021 година. Ужас. А тоа треба да биде успешен градоначалник? Не. Тоа треба нешто што треба да беше уназад понудено. Јас ви споменав на почеток, имаме села каде навистина ќе мора тоа да настапиме со таква реторика за вода и канализација. Значи, тоа треба да биде во општината секаде максимално завршено и средено во мандат на оној кој што ќе го добие. Вложување во образованието, во училиштето. Зборуваме, нели, зборувавме за дигитални учебници, зборуваме за модернизација, компјутеризација и сите тие, нели, интернационализми ги користиме, а всушност ние немаме тоалети. Значи, образованието да ги има основните услови за учениците. Потоа ќе зборуваме за модернизација, дигитализација на учебници и други такви високи за нас. Причине, тоа е само за Скопје, недостижни, некако, така, да. Но внатрешноста, бидејќи внатрешноста со такви промени, не е само друго. Успешен градоначалник ќе биде кога нема граѓаните да молат за улично осветлување. Значи, тоа треба да биде на терен завршено секојдневно. Кога нема да се сликаме и да прикажуваме дека сме направиле нешто многу опасно, ако сме наредиле, не знам, 500 метри бегатон уличка, или сме санирали дупка. Па за тоа си платен. Токму за тоа си платен.
Значи, успешен ќе биде оној кој ќе биде еднаков за сите. Успешен ќе биде оној кој што нема да брка од работа. Затоа што не се подобни партиски. Затоа што во мало место како што е Крушево, треба да се задржи секое семејство. Секој ученик е битен. Секое дете е битно. Имаме проблем со осипување на паралелки. Ќе го ставиме под прашалник образованието. Ќе нема ученици, ќе нема професорите, наставниците кого да учат. Тие луѓе им се заканува дома да бидат. Утре ќе немаме среќни пензионери, нема да можат да ја дочекаат својата пензија. Значи имаме многу аспекти кои што треба да ги решаваме. А делот модернизирање, искористување на викенд зоните и правење на Крушево на едно убаво мондинско место, тоа се веќе втори, трети приоритети. И паралелно ќе се работи и на нив. Но достапност, транспарентност, отчетност и во секој момент на услуга на граѓаните е она што денес го бараат. Граѓаните тоа го бараат. Многу е убаво да се појде и да се бараат гласови и да се добијат тие гласови. Но што потоа? Треба да се криеме од гласачите? Треба да избегнуваме одговори? Не, напротив, треба да се соочуваме. Кога застануваш и кога посакуваш да биде добро за сите, а не да биде тоа само празно ветување, тогаш тоа е макотрпна работа на терен. Поздравување, барем добро утро на секој граѓани, а не одбирање кој е подобен, кој не е подобен. И во контекст на тоа, како планирате да воспоставувате контакти со граѓаните, бидејќи граѓаните ги носат информациите, зборувам и за сега, изборувам и се разбира ако би биле дел од таа институција која што е еве посакувана како градоначалник. Како се остваруваат контактите со граѓаните? Како ќе знаете што сакаат граѓаните? Контактите со граѓаните се остваруваат секојдневно, секаде. Во продавница за леп купување, на кафе, во пензионерски, каде што седат младите, дали е тоа кафич, дали е кафана, дали е парк, може би шеталиште каде што се мајките со децата. Колку повеќе си меѓу граѓаните, толку повеќе ќе знаеш што им се проблемите. Градоначалник треба сам да купува, сам да оди, да види како е, влегуваат ли, не влегуваат муштери, како живеат овие што успеваат на некој начин да ги одржат дуќанчињата. Да се разговара со нив, може би треба намалување на даноците. Може би треба намалување на оние такси кои се плаќаат. Критични периоди. Обштината ќе преживее и без нивните давачки. Некогаш треба да се подаде рака, за да можат луѓето да обстојуваат и да обстанат. Тие се сите многу битни. Крушево како мало место. Малку се дуќанџи, малку се еснаф луѓе. Малку се продавничиња. Нив им треба поддршка и подкрепа. Проста работа, сега ќе кажам. Значи, кога се набавуваат во време на нели, една власт кога е. Имаме институции кои набавуваат основни работи од секој дуќан. Треба да се набавуваат. Не може тендерот да ги има само една продавница. Она која што е близка нели до власта. Се викаат сите. Дајте. Училиштето од кај вас, општината од таму. Ме разбирате во која смисла? Болницата од таму. Сите треба да обстанат и сите да живеат. Само така ќе почувствуваат граѓаните дека некој се грижи за нив. Секоја поделба е лоша. Зборуваме за тоа како да се спречи иселувањето. Зашнавте малку дел од таа тема. Нема да ви го поставам тоа прашање, бидејќи вашата цел ќе биде токму да не се иселува Крушево, која што так брзо се иселува. Ќе ве прашам, што сте поубедувани? Во што верувате? Како човек? Како човек? Како човек верувам пред се во љубовта, во мирот. Верувам во зборот на луѓето и верувам во многу подобро. Секогаш живеам со надеж дека ќе биде подобро. Може би како недостаток ми е тоа што и во лошите постапки на луѓето наоѓам оправдување зошто тоа го прават и сега, од таа причина, пак верувам дека граѓаните се тие кои што сакаат да биде подобро и за нив. И токму затоа
секогаш даваат шанса таму каде што гледаат надеж. Тешко време, граѓаните стана анемични, апатични кон политика, ги оптеретивме. Сакаат малце помирен живот и младите сакаат да се, ете, во својата младост оставени да уживаат на некој начин. Повозрасните сакаат да имат мирен живот дома со семејствата. Пензионерите барем староста да ја дочекаат како што доликува. Токму затоа верувам дека Крушево ќе понуди во наредните 4 години можности за секој да го пронајди својот мир и да се чувствува убаво. Бидејќи ако не ви е убаво во собствена кожа, не може ни кафето да го испиете, ни доручето да го изедите со колегата, ако немате за што да разговарате. Билјана, јас на крајот ќе ме прашам, колку е потребно за Крушево еден локален медиум, колку поточно се информирани граѓаните за случувањата кои што се случуваат во Крушево? Имаат ли потреба од информации за да не се создава дезинформации и спекулации? Крушево, за жал, немаме никаков медиум. Имаме, го викаме, селско радио, тоа ни е чаршијата. Од тука се информираме, нормално, 90% со дезинформации. Знаете како оди тоа кога народ раскажува? Како настанале, нели и народните песни, народните творби, на кој начин? Со пренесување од човек на човек. Ама тоа се до се видоизменувало, нели? Еден збор ќе додедеш, друг ќе одземиш, така е и кај нас. Информацијата додека стигне е толку видоизменета што секогаш се прашуваме, чекајте, проверка, дали е вистина. Значи, да се навратам на прашањето конкретно, многу ни е битно да имаме медиум. Медиум за се она што треба да биде пласирано како вистина. А во денешно време, медиумите се моќе. Иако социјалните мрежи како Facebook, Instagram и така натаму се еден вид медиум преку кој што народот денес 90% е информиран, но сепак добро е Крушево да имаме, ете, некој локален медиум. Тоа може би е сон години наназад. Всушност, ние, еве, 4 години имавме Обштината со Советот, немавме пренесено ни една седница. Последна седница сега имаше пренос и тоа беше интересно за граѓаните. Но тоа беше последна седница на овој Совет и сметам дека оно што треба да го направиме прво, Советот да оди јавно за народот да види што се случува, секој да може да биде присутен, да праша и да биде соочен, нели, и Советот и Обштината со транспарентноста која не треба да биде, нели, само ние сме транспарентни и отчетни. Тоа е една флоскула што секој градоначалник, ние сме транспарентни и отчетни. Е, ворете, ајде да видиме во што сте транспарентни и отчетни. Како тоа народот го доживо? Што знае за вашата работа? Многу малку знаат. Значи, во секој случај, медиумот би играл голема улога, бидејќи локалниот медиум би ги пренесувал и локалните информации поврзани со сите случувања, збиднувања, со работа на Совет и работа на градоначалник. Верувам дека тоа ќе се оствари да има секоја општина свој медиум каде што граѓаните би комуницирали и би биле информирани, пак би рекла, за да не има дезинформации и спекулации. Благодарам, Билјана, за овој разговор. Тоа беше Билјана Проеска, кандидат за градоначалник на Општина Крушево од партијата ВМРО-ДПМНЕ, која што ни беше наш гостин во рамките на емисијата Радио што се гледа. Ви благодарам.